Шумски пожар во сред град. Во овој момент беснее вистински шумски пожар во општина Кисела Вода, во расадникот, и тоа буквално во расадникот. Од она што можам да го видам околу мене, горат ореови дрвја, грмушки и трева. Пожарот има зафатено голема површина, се шири во сите насоки. Овде на лице место гледам една екипа од скопските пожарникари, а кон ова место веќе доаѓаат уште неколку екипи. Верувам дека околните објекти ќе бидат благовремено заштитени, бидејќи насекаде околу овој расадник постојат различни објекти. Од едната страна имаме бензинска пумпа, од другата страна се наоѓаат зградите во општина Кисела Вода. Веднаш на 100 метра од овде е булеварот. Проблемот е тоа што пожарот се шири истовремено во круг на сите страни. Тоа можам да го видам од оваа позиција. Значи, не е само овој дел кој што гори зад мене. Нема потреба од вознемиреност, без разлика на густиот и црн чад кој што се крева и кој што се гледа од поголем дел од градот Скопје. Граѓаните нека останат спокојни, бидејќи верувам дека храбрите скопски пожарникари набрзо ќе го стават под целосна контрола, а потоа ќе го изгаснат овој, според мене, невообичаен и апсурден пожар, бидејќи ние имаме шумски пожар во градот Скопје, нешто што досега го немам видено. Ова се трња и грмушки кои што се наоѓаат помеѓу оревите, кои што даваат силен пламен. За жал, пожарот не е само овде. Се шири радијално. На сите страни. Со повеќе информации за околу половина час.